Сезоната е во полнек. Охридските градски плажи, освен што станаа неуредени за капачите, оваа сезона за прв пат немаат ниту спасители. Па така само 10 капалишта на Охридското крајбрежје се целосно безбедни за посетителите, велат од Црвениот крст. Плажите Горица, Три Славија и уште неколку во тој ред кои се и најпосетени, се оставени на одговорност на туристите. Општината, иако добила допис со време дека треба да ангажира барем спасителни патроли во вода како што беше пракса до лани, тоа за жал не го направила оваа година. За само еден месец, таму каде што ги ангажирале, спасителите имале 7 интервенции на вадење давеници од езерото и преку 200 на давање прва помош. Беше апелирано и сугерирано до страна на до надлежните да соодветно ги информираат капачите на тие капалишта кои што не се безбедни, дека нема безбедни услови за капење, спорт и рекреација и дека тоа капалиште го користат на собствен ризик. Жал тоа не гледам дека е направено, не се поставени никаде табли. На Струшкото крајбрежје и уште полошо. Само едно капалиште ги обезбедило основните услови, додека останатите немаат спасители. Не се ниту обележани, со обоени бови и граничник на водената површина која е безбедна за пливање. Концесионерите не водат грижа за безбедносните стандарди, иако тоа им е законска уврска. Од Црвениот крст друга велат спасителите на вода се чувари и повеќе од потребни на плажите. Важно е затоа што сепак се работи за спасување на нечиј живот во даден момент, во некој момент ризичен за нив. Не сите знаат да пливаат, не сите имаат потреба во момент, знаете, топлотен бран, потребата е секаква во овие летни денови. Препораката, голема внимателност при влегување во вода, користење на реквизити за рекреација во езеро, а особено да се внимава на плажите, каде се уште има остатоци од железни конструкции после уривањето на дивоградбите.